целосната поддршка од граѓаните, од овде, од македонскиот исток и од целата земја се прати пораката дека граѓаните застануваат за членството во НАТО, за Европската унија, за западниот концепт. Граѓаните застануваат за трансформација на општеството со нови европски вредности, со новите промени во сите сектори и сфери кои што ги имаме, за поголеми плати, поголеми пензии, крупни капитални проекти и инвестиции, и граѓаните изборот го направија пред само неколку месеци. Овде во Штип, граѓаните и ВМРО ДПМНЕ имаа можност и прилика да учествуваат на избори пред само два месеци.